Ризикот од сексуално преносливи болести е активен кај младите, а зголемениот број на ХИВ позитивни сериозно предупредува дека е потребна перманентна едукација. Се реализираше во сите средни општински училишта и во Државниот музички училишен центар. Целта на проектот е, како што и самиот наслов кажува, да се заштитат учениците, односно да се информираат превентивно за опасностите кои што се кријат од пренесување на сексуално преносливите болести. Овој проект успешно се спроведува веќе 15 години, а негов партнер на проектот е Центарот за јавно здравје. Во месец ноември во 2024 година од наша страна беа спроведени, значи, вкупно 26 предавања, значи, на сите средношколци од првата година од сите средни општински училишта од општина Штип, и во овој проект беа опфатени вкупно 470 ученици. Загрижувачки е дека бројот на ХИВ позитивни е зголемен. Во последните 5 години имаме нагорен тренд, по тоа што околу 41% од новите случаи се регистрирани токму во последните 5 години. Најмногу афектирана е машката популација, негде 90% од лицата кои што се диагностицирани со ХИВ инфекцијата се мажи, во однос на жените, кои што е помал процентот, околу 10%, а возрасна група која е засегната е некаде од 20 до 39 години.